Кинескиот Џили започна со консолидација на својата понуда заради поефикасен настап на пазарот, официјално е најавено спојување на марките Lynk & Co и Zeekr. За да не им звучи чудно на оние што не ги следат детално настаните во индустријата, треба да кажеме дека, за разлика од другите автомобилски конгломерати, Џили им дава голема самостојност на компаниите што се под негова капа, ги поддржува финансиски и со производствени и развојни ресурси, без при тоа да им наметнат одлука за нивното работење. Заради тоа често изгледа дека доаѓа до преклопување, па дури и удвојување на понудата, што во овој случај и навистина е така. Новолансираниот Lynk & Co 02, наменет за европскиот пазар, е толку близок со технологиите и димензиите на Zeekr X, што купувачите тешко можат да направат разлика. Како прв чекор на спојувањето на овие две марки е трансферот на акциите што Volvo ги поседуваше во Lynk & Co кон Zeekr. Останатите финансиски детали се премногу сложени за да ги објаснуваме, но во суштина сѐ се сведува на тоа дека во иднина интерната конкуренција меѓу марките на групацијата Џили ќе биде намалена, ресурсите поефикасно ќе се користат, а присуството на пазарот ќе стане поконкурентно. За важноста на овој чекор говори и фактот дека во првите 9 месеци годинава Lynk & Co и Zeekr заедно сочинуваа скоро 30 одсто од вкупната продажба на Џили. Во овој контекст треба да се спомене и дека се очекува нешто слично да се случи и со Polestar.